А ние продолжуваме понатаму со разговорот во студиото. Две млади и модерни дами се мои следни гости. Јана Чолаковска и Теодора Филиповска, ученички во Нова. Добро ви утро и добро ни дојдовте. Добро утро. Ке зборуваме за нешто навистина интересно, за нешто кое што можам слободно да кажам дека представува подвик што ми се прави, а тоа е ТЕД конференцијата која што вие самите ја организирате. Ке ни кажете збор два околу тоа. Па вака, ТЕД конференцијата што ние организираме е всушност дел од генералната ТЕД невладина организација ТЕД, што е базирана во Америка. Всушност тие даваат лиценци на секаде низ светот, бесплатни лиценци за луѓе како нас и луѓе што сакаат да промовираат некаква идеја, да можат да го направат тоа лесно. Така. Оваа година се одлучивте за интересни гости, за интересни оратори, ги велите вие, кои што ќе бидат дел на конференцијата. Кој се ќе биде присутен во Скопје? Значи, имаме 9 говорници се на се. Во главном тие доаѓаат од Македонија, меѓутоа имаме и неколку кои што се интернационални гости. Најпрво го имаме Иван Костовски, кој што е млад правник, кој што ќе ни зборува на темата на бегалците. Ке ги научи малку нашите гости нешто повеќе за тоа, ке ги воведе во таа тема, затоа што тоа има искуство од прва рака. Потоа ја имаме Софија Панева, која што е ученичка во училиштето Нова, наша соученичка, ке зборува на темата наноматериали. Потоа го имаме Милош Антоновски, кој што е скопски режисер и драматург, и ке зборува на темата театар и театарот во еднината. Потоа ја имаме Ана Јакимска, што е скопска филмаџика, скопска режисерка, и така ќе зборува исто за филмот во еднината. Ја имаме исто така и Дона Костуранова, таа работи во МОФ, Младински образовен форум, и ќе зборува за важноста на младинскиот активизам. Го имаме Лис Асланај, кој што учи во музичкото училиште Луи, ќе зборува за еднината и минатото на музиката. Потоа го имаме Брендан Шулц, кој што исто така наш соученик, но доаѓа од Америка. И тој генерално ќе зборува за културата и за политиката и како им која е нивната врска. И потоа имаме... Сосма, за накрај, останали уште некој? Алексеј Дрина, кој што доаѓа од Белград. Тој е ученик, односно тој има завршена дипломска работа и ќе зборува на темата молекуларна биологија и генетика и еднината на оваа област. Интересни идеи морам да признаам кои што се вредни за споделување, зошто се одлучивте токму за овие теми? За мигрантите ми е јасно. Тоа е еден светски проблем со кој што се занимава не само Македонија, туку и светот, но другиве идеи се навистина значајни што ќе придонесе, што ќе разбуди ке младите. Зошто сметавте дека овие теми се важни? Затоа што нашите гости, нашите учесници ќе бидат на возраста помеѓу 13 и 20 години. Ние најпрво, кога се собравме групата од 7 ученици кои што го организираме ова, помисливме на тоа што би ги интересирало овие учесници кои што ќе дојдат. И нашата глобална, генералната тема на настанот е еднина. Ние гледавме да имаме од секоја област, од секоја сфера, по некој говорник. Така што имаме од уметностите, имаме нешто за музиката, за театарот, за филмот, имаме нешто од науката, за нанотехнологија, за биологија, имаме од обществените науки, нешто за политика, нешто за право. Така што гледавме да има по нешто за секој. Так, тоа беше, за да се побуди буквално интересот. Да, кај... и да се ги прошират знаењата сите. За секој поле. Колку младите, како вас, може да организираат една ваква меѓународна конференција? Како течеа подготовките? Ме интересира, вие сте навистина млади. Колку имате? 16, 17 години? 18. 18, значи, да. Веќе сте при крајот со средното матуранти, училище, да. Матуранти. Меѓутоа, сепак сте млади за нешто вакво. Навистина, тоа треба голем простор, треба многу време и треба многу знаење. Па, вака, како што реков предходно, ТЕД... организацијата издава бесплатни лиценци и ние аплициравме за таква лиценца во март. И после неколку месеци ни пратија нас мејл, ни кажаа дека све е во ред и дека можеме да продолжиме да организираме ваков настан. И генерално почнавме со подготовките од септември, па
до денеска и утре ни е, нели, настанат. Така и... е главното. Да, како ќе се случува ТЕД конференцијата оваа година? Во Ново меѓународно училиште. Така. Ајде малку да позборуваме за учеството. Дали оние кои што сакаат да присуствуваат и да научат нешто и да споделат идеи кои што се вредни, треба да платат нешто, колку чини котизацијата? Се е бесплатно. Меѓутоа имавме едно ограничување, тоа е за бројот на учесници, затоа што ние за прв пат го организираме ова и не сме учествувале на официјален ТЕД настан, ние бевме ограничени на 100 учесници. При тоа ние муравме да направиме една апликација која што ја споделивме на нашата Facebook страна, на вебсајтот, каде што сите заинтересирани можат да аплицираат. И потоа моравме да изфилтрираме 100 учесници кои што утре ќе не придружуваат на настанот, кои што ќе можат да го следат. Така. Велите дека зборувате за еднината, моето последно прашање, каде вие се гледате во наредниве еве некои 5 години, ве очекува навистина ново поглавје во животот, факултетите, можеби во некои меѓународни, надвор од Македонија. Знам дека двете ние се надеваме да одиме да студираме во странство. Јас би сакала да правам нешто со новинарство и или со наша комуникација. Значи, да, тогаш ќе ти посакаме добро дојде во светот на новинарите. Јас исто така сум заинтересирана да студирам во странство, главно во природните науки, нешто со биологија, молекуларна биологија исто така. Што и да се одлучите, ви посакувам многу успех, да ги поканеме сите кои што се заинтересирани утре во вашата гимназија да бидат присутни. Кога започнува настанот? Во 9:30. Во 9:30 наутро, па се додека не ги споделите сите идеи кои што се вредни за вашиот живот и за оно што го работите. Ви благодарам за гостувањето, ви посакувам многу успех понатаму во животот и во кариерата, се разбира. Се гледаме во некоја наредна прилика. Ви благодарам. Па.